со мене денеска Игор Наумовски, спортски работник, ама значи директно не се занимаваш со спорт, значи не тренираш нешто фудбал, кошарка, двојка и така натаму и така натаму. Туку имаш една наистина интересна професија, човек кој што ги следи сите оние македонски резултати кога станува збор само за фудбалот, нели? Фудбал, да. Да, и комуницира со другите ајде да кажам агенции или не знам, вебсајтови кои што ги пренесуваат сите оние европски резултати и да, светски, добро, кога се работи со некои посилни лиги, кога станува нели збор за фудбал. Кажи ми порен, како ти текна искрено да земеш македонска лига, гледаш прва и втора и да се договориш, да пратиш мејл или претпоставувам да направиш момент и да договориш работа. Па прво една мала корекција уште одма, затоа што тоа не е професија, затоа што ова повеќе го работам како од хоби и така. Добро. За анимација од љубов. Да. Ми е многу интересно, ме разбираш? Да, да. Па не знам, јас сум еден од оние ретките сигурно што го пратат нашиот фудбал, македонскиот фудбал, најме колку е тој популарен. И многу е популарен. Да. И па така, уште одамна го пратам и ги следам настани, надпревари, све. И видов дека, еве да речеме на интернет, нема скоро никаква презентација, ништо за нашиот фудбал, никој од надвор од страна не може и да сака да се информира за нашиот фудбал или резултати или вести било што. Немаше до каде, до пред некој време немаше од каде да ги дознае тие информации. Осен ако не се пушти радио, да. Да, се... да. Не, зборам се од странство некој. Тоа никако. Да, никако. Да. И така, направив една мала иницијатива со која што ете сакав да го популаризирам нашиот фудбал. Исконтактирав со некои агенции веб страни од странство. Така да сега на интернет што можат да сите што сурфаат, што можат да ги видат сите тие резултати кои се играат над преварите од македонска лига. Тие се од мене, значи јас сум тој што ги прави резултатите, јас сум тој што слуша преноси или која нема преноси на радио, јас сум тој што им врти на мобилни, на новинарите, на стадиони или на вивачи. Така, јас само ќе отворам вака една интернет страница каде што да. Вообичаено има луѓето кои што најмногу се обложуваат, знаат како изгледа, не веќе ќе пробам да одберам. Добро. Веќе следува викенд и ова е многу популарно. Ова е веќе многу популарно. Еве како би изгледало. Сори како изгледа всушност. Значи, тука само пишува МКД. Ова е жолто со црвено ако не се лажам, баш како нашето знаме и се следат над преварите од македонската прва лига ако не се лажам и тоа во сабота од 4 или од 14. Недела да. Во главно има некој надпревари во сабота што се играат. Да, и како реагира луѓето, се согласија од странство? Па да, добро, на почеток беше малце чудно затоа што немаше никаква ни да речеме побарувачка многу. Но еве сега во последно време има и многу и онлайн кладилници што нудат наша македонска лига се кладат. Така да тие и бараат и резултати, тие што се обложуваат на наша лига, бараат и резултат во живо да видат. Така да е веќе се попопуларно станува и се повеќе и повеќе веб страни има што ги превземаат тие резултати. Да, може на листа, не само на еден, туку на неколку сајта да се види како се следи македонската да. Прва фудбалска лига, спортот кога гледав ми изгледаше многу симпатично и онака се насмевам со мерак, ме разбираш? Да. Да видам конечно на странски сајт нешто да се презентира за она што се случува и во македонскиот фудбал, бидејќи да кажеме, на пример, не се следи 1-0, 1-1-1-2, туку и оди стрелци, да, и црвени картони доколку да, има све. Да, тоа го прати со помош на радио или? Па на радио, се некои надпревари не се пренесуваат сите надпревари на радио, и така да тука имаме мал проблем што морам секогаш да најдам извор на информација, некој што е на стадион, па им вртам на новинари, на што се на стадион, или на некој навивачи, гледачи. Има ли жолт картон? Не. Да, гол, падна ли гол? Има ли, не, да. Црвен, кој да. Пишуваш? Прекин, тепачка има, прекината и така. Предпоставам дека од самиот сервер, што е од сајтот, од администраторот, мора некоја шифра да добиеш за да можеш да вршаш или така. Така, да. Значи, луѓето имаат верба и видеа дека се работи, можна да, се тоа сега е професионализирано до максимум. Така, бидејќи се следи кошарка, нели, на голем дел од
светските сайтови кои што пренесуваат фудбалски резултати во живо, си размислил нешто за од тој дел да па е, сега немаш жути, никакви немаш ни стрелец, само резултат. Сега за сега не сум размислил, ама добра идеја. Да. За понатаму. Ајде да позборуваме малку за ова што ќе можеме да го видиме на екраните, она што се нарекува вебсайт, каде што ти си одговорен, macedonianfutbol.com. Да. Значи, ова од кога постои? Па ова веќе постои година и пол. Така, добра година и пол. Значи, од истата таа причина што ја наведов претходно, затоа што немаше од каде, било кој странец, англичанец, еве, играме против Англија, Англија, Македонија играат, било кој дали новинар или обличен фудбалски фан, сака да се информира нешто за македонски фудбал, за репрезентација, прочита состав, било што, нема од каде да најде таа информација. И официалната веб страна на фудбалска федерација, последната вест на англиски јазик е од јануари, и така нешто. Не, нема нигде каде. Кажи ми, ти ги работиш англиските преводи на... Да. Веб страната ја креирав јас сам пред година и пол, но е веќе како почна да се развива полека, така и уште неколку мои истомисленици ми се приклучија и сега веќе тројца сме така што поактивно работиме. Поздрав до Дарко и Филип. Ето така. Да, што поактивно работиме, но тука се вклучени уште доста наши пријатели, така кажам, од цел свет, што ни праќаат, имаме, да речеме, пријател од Австралија, кој што македонец, редовно... Македонец, наш таму? Македонец, кој што ни редовно не известува за нашите македонски клубови од Австралија, што известуваат, ни праќа вести. Имаме од секаде, и од тука, од кај нас, од Македонија, да речеме, од Куманово, имаме пријател кој што ни известува за албанските клубови, ни праќа вести, интервјуа. Така да, нас секаде нема. Ние можеме да направиме бум буквално, ако гледаме така по првенство, кај нема македонци. Да. Има доста информации. Значи задоволен си, бидејќи овде има да се види биографија на македонските репрезентативци. Има, да. Значи мене ме интересираше дали има нешто повеќе за она трета лига Исток и Запад, ја видов дека има. Има. Да, колку што можеме да прибереме информации, све презентираме, дури и од трета лига, ето може да видите, има дури резултати и табела од трета лига Север. Да. 24-то коло. Да. И тука одат Фортуна, Горнолиците, Беса, Гоце, Делче, Пилен, Кадено. Значи, дури тоа. Да, супер интересно. Пред малку ми ги спомнува англичаните. Значи, да. Од работнички кометал, не ти се лути нешто? Како? Од работнички, не ти се лути нешто? Не. Не ми се лути. Да кажем малку околу тоа што се случуваше кога Делец играше над преворот од купот на УЕФА, работнички Болтон, колку сајтот, например, као Macedonian Football и луѓата кои што се интересира од Велика Британија, подошна и од Англија, успеат да ти сконтактираат и да си поменат фантастично тука во Македонија, да се вратат срекни весели горе. Значи, ете, и баш поради тој недостаток од затоа што нема повеќе многу такви страни, кога беше ждрепката, кога се извлече работнички дека ќе игра со Болтон, нашата веб страна беше бомбардирана од англиски навивачи, така да кажам, кои што сак бара информации. Нормално да на Google да пишеш Macedonian Football. Ќе даде нашата веб страна. Така. И не бомбардира исто мејлови и прашања, сака да се информираат за клубот, за работнички, за Скопје, за Македонија, затоа што ти е дојдоа во голем број, тука бара секакви информации и све. И понатаму тоа прерасна во едно дружење по форуми такви други вебстрани. И понатаму прерасна во една соработка, тие сака да организираат нешто, да им покажат на нашите македонци, затоа што англичаните, да речеме англиски навиачи, ги бие еден лош глас. Добро, дека да. Дека се хулигани, пијаници, се тепаат. Што според мене не држи, да, но како и да. Воопшто не држи вода. И они сакаат тоа да го побијат, сакаат да организираат некоја хуманитарна акција тука кај нас. Ама нема многу време и затоа ние тука им се ставивме на располагање да им помогнеме све и ние до тука им организиравме. Се испечатија 200 маички, кои што тие тука ги препродаваа меѓу себе по 10 фунти една обична маичка, на која што пишуваше работнички Болтон. 900 денари? Да. Ги препродаваа меѓу себе, тие се раскупува и сите пари беа донирани на Мегеши, детската амбасада Мегеши.